Еден од најголемите загадувачи во Тетовско, фабриката Југохром од Јагуновце, повторно ќе почне со работа кон крајот на мај или почетокот на јуни наредната година. Предходно ќе бидат поставени филтри за отпрашување на печките 7 и 8, информираат од владата. Токму представници на владата и вработените во комбинатот го подпишаа меморандумот за разбирање, со кој се гарантира дека фабриката ќе обстои и дека таа нема повеќе да ја загадува околината. Ние како влада, со подпишувањето на овој меморандум, зимаме обврска дека ќе бидеме транспарентни, дека како правна рамка ќе обезбедиме правна сигурност на инвеститорот, дека ќе ги добие сите потребни овластувања кои што го следуваат по закон и ние како влада административно ќе постапиме во најкратки можни рокови. Од комбинатот уверуваат дека повеќе нема да се работи без филтри и дека тие етапно ќе се поставуваат и покрај тоа што веќе неколку години се најавува нивното поставување. Е да дано јасно дознаење на сите три страни кои се нивните обврски и права се до започнувањето на работата на Југохром. Морам да искажам исто така, морам да го искажам својот став дека нема не постои никаква опасност од страф дека Југохром ќе работи без филтри. Напротив, ова е дополнителен мотив кој што нас ќе не мотивира што е можно побрзо да ја завршиме целиот систем за отпрашување. Од синдикатот на вработените во комбинатот очекуваат дека собственикот на Југохром ќе ја реализира инвестицијата за поставување така наречен систем за отпрашување во вредност од 12 милиони евра. И од владата сме барале, значи ќе кажам и од претходната, и од сегашната сме барале да најдат решенија, да најдат модус како да вршат некој притисок или облаго речено некој модус да најдат, да не се изразува притисок, за да го натерат газдава да вложат. Инаку, околу 800 вработени на комбинатот остана на улица, откако Југохром целосно го запре производството на 2 ноември минатата година. Раководството на комбинатот одлучи да спроведе одлуката на Инспекторатот за животна средина за затворање на фабриката поради непочитување на крајниот рок за изградба на филтер станица, кој што истече на 30 октомври 2016 година. Вработените во Југохром неколкупати протестираа барајќи решение на нивниот проблем. Сепак, неговото затворање не придонесе за намалување на аерозагадувањето, иако комбинатот на протестите против загадениот воздух беше често посочуван како еден од најголемите загадувачи на воздухот во Полошкиот регион.